Во последните 27 години во Македонија се одржани 21 изборни процеси. И особено во последните десетина години вонредните избори станаа некако повеќе правило отколку редовните избори. Тоа произлегува од неколку причини. Прво, произлегува од фактот дека Македонија е поделена земја. И поделена е прилично рамноправно, и поделена уште од почетокот на нејзината самостојност, поделена, говорам, во политичка смисла. Значи, вие имате еден голем камп во општеството кој се залага за мултиетничка демократија и сите вредности кои што тој тип на демократија ги промовираат. Имате еден камп кој што се залага за национална држава на македонците и сите вредности што тој тип на држави ги промовираат. И тој судир трае 27 години и тој судир привлекува и, како да кажам, одбива еден дел од гласачката база во Македонија во зависност од настаните кои што се случуваат во државата. Двете поголеми партии на македонска страна имаат негде стандардни околу 200 до 250 илјади гласачи, а за следните стотина, 150 илјади или повеќе гласачи да ги привлечат секојаш зависело од тоа што се случувало во тој момент во политиката во Македонија. А се случувале многу работи, се случувале безброј кризи, атентати, политички атентати, обиди за државни удари, гинење на претседатели, безбедносни кризи, регионални влијанија и така натаму. Практично, ако ги погледате последните 27 години, вие ќе видите дека ние не сме имале период подолг од, да речеме, една-две години во кој што имало некаква стабилност, за да може гласачкото тело, а со тоа и потребата за цели мандати изборни, да се сталожат, туку секогаш биле резултат на некакви постземјотреси, тремори, кои што следувале како резултат на силни политички случувања и безбедносни случувања околу нас и во самата Македонија. Второ, изборниот модел во Македонија е таков што практично ги промовира големите коалиции, ги им одговара на големите партии и затоа не е ни чудо што и денеска никој не сака да разговара за една изборна единица, за отворени листи и така натаму, бидејќи на големите партии не им одговара да ја испуштат контролата или влијанието врз помалите партнери со кои што излегуваат во големи коалиции на избори и така влечат гласови од разноразни сектори во општеството. На малите партии исто така најчесто не им одговара самите да се пробаат на избори, на повеќето од нив, бидејќи на овој начин во калкулации, во договори со големите партии успеваат да обезбедат некакви преодни места за време на изборите, а потоа секако директорски позиции, други функции во општеството, кои што, ако победи нивната коалиција, им доаѓаат на тацна. При тоа дури имаме и едно количество на партии кои што, независно кој е на власт, секогаш одат со власта, дури независно на чија страна трчале на претходните избори. И кога ќе ги земете тие два фактори, значи ситуацијата на изборниот модел и ситуацијата во политиката во Македонија како една трајна карактеристика која не може да одлежи, тоа е резултатот зашто ние често пати имаме толку многу барања и практично одвивања на вонредни избори. Во последнава година, практично после големиот потрес што се случи во последните години, нели, со паѓањето од власт на господинот Груевски и неговата влада, ние повторно сме исправени пред неколку фактори кои што влијаат пак да се бараат вонредни избори. Прво, самата големина на решенијата и на главната агенда на владата, а тоа е целата оваа дебата за решението на спорот со името со Грција, бара едно повисоко ниво на политичко одмерување на односите. Тоа во граѓанска смисла ќе има референдумски одглас, но во политичка смисла ќе бара и ќе притиска за некакво верификување на одлуките, дури и независно од резултатите на референдумот, бидејќи претпоставка е дека тоа ќе влијае многу врз изборот на граѓаните, особено на оние така наречени свингинг, неопределени гласови кои што на секои избори се приклонуваат кон една или кон друга опција. Второ, имате нападната елита, предводена од господинот Груевски, на кои им се почнати тешки и обемни судења за тешки кривични дела и на кои секако многу им се брза прво да произведат криза во државата, бидејќи само на тој начин може да направат компетиција со правната држава, значи една политичка дестабилизација, и второ, да се обидат што побрзо да се вратат на власт, бидејќи само им е тоа излезното решение за она што им предстои и што веќе им се случува низ кривичните судови во Македонија. Тој притисок го пренесуваат врз новото раководство во ВМРО-ДПМНЕ, во најголемата опозициона партија и практично го туркаат новиот претседател и новото раководство на што побрзо закажување на изборите. Тоа веќе е сега и официјално, бидејќи на последниот митинг опозиционата партија официјално побара да дојде до вонредни избори идната година, кога ќе бидат и претседателските, но нема да ме зачуди доколку развојот на настаните и нив не ги изненади, па не се случи да имаме избори дури и оваа година, а не идната година, доколку одредени работи не се одвиваат така како што се предвидуваат. Од друга страна, јас и денеска пишував за тоа, мислам дека опозиционата партија се спрема за една голема операција на дезавуирање и дискредитирање пред се на господинот Заев, а потоа и на неговата влада, на исти начин како што тие сметаат, тој нив ги сруши преку бомбите и така натаму во последните 2-3 години. Така што нивните инсталации во општеството се сѐ уште крајно функционални, тие по мое уверување и информации имаат една цела служба која работи на прибирање на податоци. Многу е деликатна судбината на прислушуваните разговори, бидејќи ние гледаме дека она што се предаде во СЕО не е сѐ, а особено после настаните со пребегот на двајцата високи функционери од МВР во Грција, гледаме дека најверојатно таму се однесени одредени количества на тие разговори, зашто веројатно е и тргувано за нивната слобода и политичкиот азил кој го побараа. Тоа значи дека некакви копии во општеството, делумни, а може и пообемни од оние со кои располага СЕО, постојат. И тоа претставува основано, да кажем, сомневање за тоа дека некој ќе се обиде во опортуна ситуација, а јас најавувам и претпоставувам дека тоа веќе ќе се случува од есен, да вадат сега компромитирачки материјали за сегашната власт. Бидејќи не заборавајте, ние во тие разговори што беа објавени, колку веќе беа објавени, стотици, стотици, и од овие што ги обработува СЕО, а кои што се мерат во стотици илјади, ние таму не видовме и не слушнавме разговори кои се однесуваат на луѓе кои што не се во власта. Добро, претпоставка е дека криминалите се правени, се разбира, во најголем дел од оние кои биле на власт, бидејќи се работи најчесто за злоупотреби на официјални функции, позиции и така натаму. Меѓутоа, сигурен сум дека во многу илјадници разговори има доволно компромитирачки материјали за други луѓе, особено за овие кои што се денеска на власт, а кои што опозицијата, претпоставувам, ќе се обиде да ги стави во функција на овој притисок за дискредитација на Заев пред се, бидејќи гледате дека е нападот персонализиран, тој е високо, да кажем, поставен како мета и како цел на таа политичка харанга, а потоа и на луѓето околу него и разни луѓе од власта. Во таа трка се разбира тие и сите ние се тркаме со неколку цели. Едно е разрешувањето на спорот евентуално со Грција, што потоа ги отвара перспективите за Европска унија и НАТО на еден друг квалитетен начин. Друго е овој притисок за функционирањето на правната држава, кој им виси како Дамоклов мач врз многу судбини политички и кривични на бивши високи функционери. Трето е потребата да се стабилизираат самите партии и да се окрупнат оние, да кажем, разединетости и особено во опозицијата, кои што и доведоа до нивното губење на власт, а потоа и дополнително се оситнија, бидејќи многу луѓе се разбега и така натаму. Така што ние влегуваме во еден период после летово кој што ќе биде подеднакво нестабилен политички, како што сме навикнале и во минатите години. Големо прашање е како ќе се постави меѓународната заедница кон тоа, бидејќи меѓународната заедница во Македонија е политички фактор, внатрешен, и ќе видиме во однос на резултатите од ова разрешување спорот со името, кој ќе биде нивниот став во смисла на понатамошната стабилизација на државата. Потоа големо прашање ќе биде како ќе се воспостави кон целата ситуација не само оваа западна меѓународна заедница, туку и она што го нарекуваме Исток, пред се Русија, но исто така и Турција, а и неколку од соседите, бидејќи мислам дека сите они имаат во известна мера интереси, некои поголеми, некои помали, да ја држат Македонија во една релативна нестабилност или да ги насочуваат правците на политичкиот и другиот развој на државата во насоки кои што се за нив интересни. Така што мислам дека ние во оваа есен ќе влеземе во една жестока политичка, овај, атмосфера. Тоа ќе се одрази врз економските текови, кои што никако да се стабилизираат сите овие години, бидејќи, како што знаете, секогаш кога е политичка криза, прва која трпи е економијата. И мислам дека разговорите за, вклучувајќи го и ова незадоволство од досегашното владеење на владата на Заев, кој што постои кај многу од, да кажам, неопределените гласачи кои што имаа високи очекувања, а кои што гледаат дека некои од работите се одвиваат споро, дека се речиси застанати, дека од кадровски до политички решенија, до стратегиски решенија и така натаму, не се во рамките на она што они го очекуваа како резултат од паѓањето на претходната власт. Така што јас би заклучил со тоа дека е голема веројатноста во наредните, да кажам, не би рекол ни 12, туку повеќе 6 до 8 месеци, ние навистина да имаме воредни избори. Ќе видиме под кои услови и на кој начин тие ќе се одвиваат. Јас би типувал дека тоа ќе биде резултат на уште една политичка криза низ која ќе поминуваме, во која ќе се искомбинираат од решенијата за името и за нашите натамошни евроатлантски интеграции, преку разноразни компромитации на кои што работи опозицијата, а се однесуваат на власта, до функционирањето на правната држава и сите кривични процеси кои што туку што започнаа, во наредните 6 до 8 месеци ќе имаат и пожестоки развивања и епилози и така натаму, кои што ќе се одразат врз, да кажам, врз големи слоеви од политичките елити, особено во опозицијата. Мислам дека ова доволно за да успешно ви го расипиме денот, можда и неделата, а можда и целото лето.